Добре дојдовте во Битола на 26-тото издание на детскиот музички фестивал Сидо. По 26-ти пат ќе пееме, ќе се смееме и ќе се забавуваме заедно со 19-те Сидо звездички. На 3-4 сите заедно да викнеме здраво, може? 3-4. Здраво! Здраво другари, здраво другарки, здраво родители, баби, дедовци, пријатели на фестивалот Сидо. Огромна е радоста да се види нашата сала исполнета до последно место, а уште поголема ќе биде радоста со огромни аплаузи да ги поздравуваме сите 19 Сидо звездички кои нетрпеливо чекаат да настапат на оваа сцена. И јас сум толку нетрпелив да започнеме, што за сцената ги наредив сите инструменти, сите балерини, пејачи и пејачки, и ако се прашувам, може да започнеме веднаш. Јас знам, Заги, дека си нетрпелив, но пред да започнеме, мора да се заблагодариме на сите оние кои го помогна нашиот фестивал и кои овозможија денес околу 2500 дечиња да го погледнат нашиот Сидо. Знаете колку многу се 2500 дечиња? Затоа, сакам да се заблагодарам на главните поддржувачи на нашиот фестивал, а тоа е Министерството за култура и Општина Битола. Денес имаме представници во салата и од Министерство за култура и од Општината Битола. И јас би замолила со еден огромен аплауз да се заблагодариме за поддршката на фестивалот Сидо. Нашиот Сидо фестивал има генерални спонзори, а оваа година тоа се Млекара Здравје Радово, Есен Осигурителен Брокер и Пелистерка. Останати спонзори на фестивалот се IW Connect, кој е глобална мултидисциплинарна IT компанија која се фокусира на дигитализација и конекции. IW Connect е обштествено одговорна компанија која редовно инвестира во својот роден крај. Визијата на IW Connect е да создаде семејно ориентирана култура, каде секој ќе може да го сподели своето мислење слободно, да пренесе знаење, да им помага на другите, со што ќе овозможи личен, професионален и етички развој на своите вработени. Нивната приказна се гради веќе 18 години во Битола, Прилеп, Скопје, Амстердам, Хјустон, а наскоро во Нови Сад. Аплауз за IW Connect. А уште еден спонзор на нашиот фестивал е SN Финансиско Друштво. Аплауз и за нив. Како помагатели на фестивалот, оваа година се запишуваат Киро Дандаро, Multimedia Advertising House, ДОО-5 Заштитно Друштво за производство и услуги, Офис Стор Битола и Народниот Театар од Битола. Нашата сцена, освен јас и Заги, ќе ја разубавуваат и нашите 19 Сидо звездички, нашето прекрасно Сидо хорче, како и танчерите и танчерките на танцовите клубови Step Up и Expose. Аплауз за сите нас! Е, сега, дали сме подготвени да започнеме? Дали сме подготвени да пееме? А дали рачињата ви се подготвени силно да аплаудираме?
Маја, леле, едва и чекам да порастам, а кога ќе порастам многу, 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 и јас сакам да бидам спонзор на детскиот фестивал Сидо. Може? Заги, знаеш дека си дете само еднаш и дека не смееме да брзаме да пораснеме? Треба да играме многу игри, нели, другарчиња? Кога си дете, најважно е да играш игри без граници. Добро, ветувам тогаш дека нема да брзам да пораснам во животот и дека има време за се. Тогаш, Заги, подготви се да танцуваш и пееш заедно со Ана Бучуковска, која истото го пее во песничката «Игри без граници». Ана Бучуковска! Да брзам да пораснам. Колку е убаво да си дете, да си добиваш подарочиња, да си пееш на фестивали. И каков убав устан имаше нашата прва пејачка. Аплауз, другарчиња! Браво! Маја! Молам, Заги. И ти си како нашата Ана? Прва пејачка, како вистинска принцеза. Кој јас? Да. Многу убава коса имаш како принцезите од бајките, само ти фали уште еден долг фустан и да бидеш како вистинска принцеза, ти денес краток си облекла. Ах, Заги, кога бев малечка, сонував дека сум принцеза и дека живеам во еден преубав голем дворец и дека имам своја кочија и дека на кочијата се возиме со мојот принц. О... Да не ти бакна и рака? Да. Знаеш што? Јас малку почнав да си фантазирам и заборавив да ти кажам.
Знаеш како се вика нашата втора песничка за денес? Како? Принцеза. А ке ни ја испее Елена Петревска. Ако не сте виделе вистинска принцеза, внимавајте. Сега ќе видите. Аплауз за Елена. Елена. Нашата малечка принцеза. Леле, какво подароче, брзо! И какво чадорче! Дали има уште некоја принцеза во нашата публика? А, не, сите мислам, девојчиња се принцези. Мислам, маја да ја го вратиш на Елена, сепак е поубава и повистинска принцеза од тебе. Аплауз за Елена! Леле, заги. Леле, заги. Што е, Маја? Сега малку како... Чекај малку. Што ти? Што е, Маја? Нешто и се случува. Дури си зборувам за принцези, дури си најавуваме песни, мислам дека тука во публиката... Ау, си го видов симпатијата, знаеш? Висина? Како да седи таму некаде... Леле, чекај, сега ме фатија жештини, ми се пресекува рацете и нозете, ми летат сите пеперутки, ке се онесвестам. Ова е затрескана. Ах, Маја... Колку е убаво да си има симпатија и да ти кажам искрено, да ти признам, не си единствена. На вистина? Да, нашата другарка Бјанка, таму е, се спрема за сцената и таа ќе ни испе и песничка за незината. Симпатија! Чекај малце. Другари, имате симпатија? Тогаш слушајте внимателно колку убава песничка за симпатијата ќе ни испе Бјанка Митревска! Аплауз! Thank you.
Заги, мене и тебе ќе ни фрли некој меченце? Е, чекайте, мене чекайте. Може да ми фрли некој домаче, а не меченце. Е, еве и јас си најдов нешто. Епа, сигурно за тебе било. Ете, и јас си добив подароче. Маја, дали ти имам кажено дека многу те сакам? Ти како да си ми вистинска сестра. Тебе можам се да ти кажам. Ти ме учиш, ме подучуваш, ми помагаш, ме советуваш. И да имаш сестричка е нешто најубава на светот. Нели, другари? Точно, Заги. И затоа и јас тебе многу те сакам како да сум ти вистинска сестра. И сега ќе најавам една песничка која се вика Сестрички, а ќе ни ја испеат две сладки сестрички со име Симона и Ведрана Лазаревски. Фустанчиња и шминка, со насмевка сладка, Ведрана се вика. Како ластовички, воја то сме, тато и мама, со насрекни се. Да имаш сестричка, е не зло најсвето. Браво за нашите сестрички, кои се верни си до звездички. Нив не ми е прв пат оваа година на нашиот фестивал. Заги, што правиш? Спортувам. Спортуваш? Да, а тоа е... Здраво, да бидам здраво, да вака сега. Ние не сме во спортска сала, туку сме на еден многу славен и популарен детски музички фестивал, а и јас имам една другарка спортистка која се вика Тамара Шерденков и јас ќе си ја слушам неа,
А освен тоа што е супер спортистка, таа одлично пее, па предлагам да ја поканиме на нашата сцена да ни ја испее песничката со наслов «Спортистка» Тамара Шерденков. Кога ближеше крајот на школската година како сега, се сеќавам дека нас не носеа на екскурзија. Другарчиња, дали вие имате одено на екскурзија? А ти, Заги? И јас имам одено на екскурзија. Лале, тоа беше вистинско доживување. Цел, полн автобус. Па во автобусот сите пеевме си до, до реми. Лале, многу убаво ни беше, Маја. Многу. Епа, Заги, и на нашата другарка Мила Печиновска, исто како тебе, и е многу убаво и многу сака да оди на екскурзија. А таа денес ќе ни пее песничка со таков наслов. Мила Печиновска и песничката «Екскурзија».
Браво, Мила! Браво! Подарочиња и за ми... Охо, види колку другарчиња и се дојдени! Браво! Ајде еден аплауз за другарчињата на Мила! Брзо! Чекај да ја помогнам! Да ја помогнам! Да ја помогнам! Охо! Ајде помош и од мене, може? Ајде, Мила. Ајде да ја испратиме Мила зад сцената со сите нејзини подароци. Браво за Мила. Е, многу е убаво да си дете, да имаш толку многу другарчиња, поддржувачи. А уште поубаво е да имаш братчиња, сестричиња кои ќе пеат со тебе на фестивалот. Прекрасно, Маја, имам идеја. Што? Сакаш да ми бидеш близначка? Ајде, заги многу Што? Си смешен. Зошто? Па, како може близначка не се станува, близначка се раѓа. Плус, јас и ти сме толку различни што не е возможно да бидеме близнаци. Близнаците се исти, затоа се близнаци, нели другари? Не, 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 не. Моите другари, Ведрана и Киријана, се сосема различни, а се близнаци. Тој тренира фудбал, таа гимнастика, тој е махер по германски, таа по француски. Добро, Заги, да, добро. Тогаш, да. Ајде да си бидеме близнаци. Може. А на сцена да ги поканиме Ведран и Киријана Геровски да ни ја запеат песничката Близнаци. За близнаците едно изненадување. Киријана, брзо да се вратиш по твоето балонче. Ајде аплауз за нашите близнаци.
другарите сакаат да се гушкаат. Браво, дечиња. Браво. Аплоз за нашите близнаци. Маја, сакаш да ти кажам една гатанка? Гатанка? Да, другари, вие знаете гатанки? Ајде, може би и вие ќе ја погодите. Таа е ангел чувар на секое дете. Добра. И личи како принцеза од бајка. Љубов се точи од незините очи и се вика... Браво! Точно така, браво! Мајка! Е, така и песничката со наслов Мајка, која денес ќе ни испее нашата сидозвездичка Ања Спасевска. Ја поканувам Ања Спасевска да ни испее песничката Мајка. Аплоз, другари! Мечиња, другарчиња, цветчиња, браво, браво, Ања. Охо-хо. Ете уште една преградка и аплауз за Ања. Браво. Заги, сега гледај внимателно. Значи, гледај вака. Дали, Заги, ти мислиш дека јас сум тренди девојка? Ми го сврте паметот, искрено да ти кажа. Е... А секако, Маја, јас кога ќе те видам, ти секогаш имаш различна облека. Измислуваш некои модни комбинации, па делиш модни совети. Па нели тоа те прави тренди девојка?
Е, да, Заги, ама знаеш што ми се случи денес? Што? Си станувам и ми текнува дека денес треба да имаме сидо представи. И така? Ме фати паника, го отворив шкафот и почнав да фрлам сукнички, фустанчиња, фармерки, кратки блузиња. Никако не можев да одлучам што да носам и ме фати паника, аха. И тогаш ми текна. И се јавив на мојата другарка Сара Јошевска да ми помогне. Ти не ја познаваш, но та е нашата сидо тренди девојка, а денес така се вика и незината песничка. Е, тогаш ќе ја повикаме Сара Јошевска на сцената да ни ја испе песничката «Тренди девојка». Сара Јошевска! Види како да трча некој. Сара. Сара, врати се, Сара. Сара, некој те бара. Браво, другарчиња. Охо, уште доаѓаат. Браво. Мислам дека и на Сара ќе треба помош. И јас така мислам, Заги. Сара, чекај уште, Сара. Охо, колку голема мечка доби Сара, колку не. Ајде аплауз за нашата Сара. Дали ни е убаво? Дали се забавуваме? Тогаш ја чекам, ајде Заги. Маја, те немам прашано, у ствари не знам, дали ти свириш на некаков инструмент?
А јас само што мислев да ја најавам нашата следна гостинка, ма и веќе ти одговорам. Јас кога бев мала како нашите сидот звездички учев нижо музичко училиште и 6 години свирев флейта. И сега малку повеќе дував во таа флейтата отколку што свирев, ама нема врска. Кога ти имам тебе покрај мене, а ти свириш на сите можни инструменти, не е важно дали јас свирам на некој или не. Епа, сега малце сгреши. Зошто? Јас не знам да свирам на сите инструменти, а само знам да свирам на гитара, на тапани, на труба, на дајре. И неголема желба ми е да свирам клавир. Заги правилно се вели пијано. А јас добив една идеја. Ке ја поканам мојата другарка, Симона Кузмановска, да ти запее песничка со наслов пијано. А кога Симона ќе допее, да се договорите да почнеш да учиш да свириш на пијано. Може? Договорено. Симона Кузмановска и песничката пијано. Нашата пијанистка Симонче. После ќе свириме пијано. Се договоривте за часови? Ќе се договориме. Знаев заги дека нема да научиш да свириш пијано. Симона, ќе учиме пијано? Да. Ајте, договорена. Другари и другарчиња и другарки, сега сме негде на средината на нашиот фестивал. И јас пред да продолжиме понатаму, сакам уште еднаш да им се заблагодариме на сите кои го помогнаа нашиот фестивал. Главни поддржувачи на нашиот фестивал се Министерството за култура и Општина Битола, генерални спонзори се Млекара Здравје Радово, Есен осигурителен брокер, Пелистерка, останати спонзори на фестивалот се IW Connect, Есен финансиско друштво, како помагатели на фестивалот оваа година се запишуваат Киро Дандаро, Мултимедија Адвертајзинг Хаус, ДООПЕТ Заштитно друштво за производи и услуги, Офис Стор Битола и Народен театар Битола, ама... Додека си седев назад и си ужива во детските песнички, добив една интересна порака која сакам да ја споделам со сите вас. Тоа е едно изненадување за нашата публика вечерва. Нашиот спонзор, Есен Финанси,
спреми едно мало изненадување. Инако Есен Финанси е првата македонска финтек компанија формирана од домашен капитал. Таа на еден наш гостин во публиката ќе му додели ваучер во вредност од 3000 денари со кој добитникот ќе може да купи играчки или школски прибор за себе, а ако е дете се разбира, ако е возрасен, ќе може да подари играчки или прибор на некое дете. Сега е време за малку гимнастика, затоа што под само едно од седиштата во нашата сала има залепен коверт. Ајде ве молам станете и да провериме кој е среќниот добитник. Ајде ѕирнете под седиштата. Дали го пронајдовме добитникот? Да! Ако имаме добитник, да ни го крени ковертот да го видим. Ете го добитникот, честитки, честитки. Честитки! Значи, некое детенце ќе се радува на школски прибор или играчки. Ние им благодариме на нашите спонзори. Ех, колку е убаво во светот на децата. Магично е. Децата можат да го обојат светот во боите на љубовта и тоа само со една детска насмевка. Епа затоа, Маја, јас секогаш ќе си бидам дете и заедно со нашите другарчиња ќе направиме армија од детски срца и љубов да испратиме во светот на возрастите. Заги, јас многу се гордеам со тебе и со сите наши другарчиња во публика, но исто така се гордеам и со Дарија Шерденков, која оваа година ќе ни пее песна која се вика Светот на децата. Уживајте! Oh,
Дарија. Ех, другари, сакам да ве прашам нешто. Едно трик прашање. Дали знаете што започнува за две недели од денес? Точен одговор, летен распуст. Јас искрено едвај го чекам летниот распуст, ама пак морам да ви признам и дека многу, многу сакам да одам во училиште и дека сум многу вредна и послушна ученичка. Да, ама јас многу го сакам училиштето, ама знаеш што сакам да ти признам? Наногу го сакам големиот одмор и на големиот одмор кога звони, трчам, се бркам по одмори, ја барам симпатијата и еднаш завршив кај директорката. Ех, браво, Загим. Многу лоша лекција. Загим, ако си ја научи лекцијата е добро, ама ако не ја научи лекцијата, слушај внимателно каква песничка ќе ни испее на нашиот фестивал нашата гостинка од Бугарија, Кристијана Страхилова Горнишка. Нејзината песничка се вика Голем одмор. Кристијана Страхилова Горнишка. Аплауз! Всъщност нашия живот, това си е нашето голямо междучасие. Катя нещо зубри Алвира, като много важна се гримира. Венци дърпа плитката на Яна и полита дъвки към тавана. В обстановката така гореща, някой штрака с Джия се насреща. Всички при директорката строга, май ще ходим скоро по тревога. 20 минути отлетяха, след това часовниците спряха. Всъщност нашия живот, това си е нашето голямо междучасие. 20 минути отлетяха, след това часовниците спряха. Всъщност нашия живот, това си е нашето голямо междучасие. Е! Браво, браво! За нашата гостинка од Бугарија уште еден силен аплауз. Маја,
Цел ден седам и некако си размислувам, размислувам што сакам да бидам кога ќе порастам и никако да се одлучам. Е, па тоа е многу лесно, Заги. Прва работа е што ти веќе си голем и веќе си многу познат, многу славен и многу популарен. Кловни, сите деца те знаат, нели, другарчиња? Точно. Е, тука си во право. Ама, хајде да му помогнеме на уште еден наш другар Николај да одлучи тој што сака да биде кога ќе порасте. Јас знам дека Николај сака да биде глумец, пејач и програмер. Не. Мене ми спомна дека сака да биде кошаркар, ракометар, фудбалер. Ама, мислам дека е подобро да пее додека е мал. Има време додека порасне, за убаво да размисли и да се одлучи. Така е, другари? Така е. Тогаш на сцената го поканувам Николај Илиевски да ни ја испее песничката со наслов «Што ли да бидам?» Николај Илиевски! Мислам дека Николај ќе биде пејач, ама ќе видиме. Ајде, Заги, помош. Ајде, уште еден аплауз. Дали ни е забавно? Имаме уште песнички, немој да мислите дека завршивме. Сега ќе се врати Заги и ќе ви раскажеме уште нешто. Маја, јас те познавам тебе многу долго и никогаш... Не ти кажав, ама сега ќе ти кажам.
Дали знаеш дека ти си девојче со стил? Секогаш културна, воспитана, дотерана, да му е мерак на човек да те гледа. Ти благодарам, Заги, ама ти не знаеш дека ние сите сме девојчињата, девојки со стил? А и да видиш каква другарка имам јас, па сега кога ќе застане на нашата сцена, ќе си речеш, е, ова е девојче со стил. А така се вика и незината песничка која таа ќе ни ја испее денес. Јована Ристановска е нашето девојче со стил. Нашето девојче со стил. Браво, Јована. Ајде уште еден аплауз за ова прекрасно мало девојче со многу убаво фустанче. Е, ова е моја девојче со стил. Знам, Заги. Е, сега ќе ти раскажам една многу интересна работа. Јас кога оде во основно училиште, како нашите другарчиња, многу често не носеа на екскурзија во блиската шумичка, која беше веднаш над училиштето Тодор Ангелевски. Знам. Е, таму обожавав да ловам пеперутки, да собирам цвекиња и да си лежам многу... на зелената тревичка. Јас сакам, маја, да најдам таква некоја блиска шумичка, како во песничката на Марија Кушовска. Има срнички, има недопрена убавина... Има многу птици. Тогаш јас ќе ја поканам Марија Кушовска да ни запее за блиската шумичка, а јас и ти, Заги, ни с песна да патуваме и сонуваме за таа убавина. Марија Кушовска!
оп, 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 леле, сите негде брзат, трчат, сите се нестрпливи. Ајде уште еден аплауз за нашата, уште една наша принцеза на сцената. Еве и гушки, и бакнежи, и се најубаво. Јас да ви кажам искрено, да не бев глумица, може би, ке бев пеачка, но мислам дека најмногу сакав да бидам балерина. Да, сега се сетив. Многу сакав да носам патики со кои што ќе можам да стојам на прсти, да си ја собирам косата во пунџичка со големи панделки и да носам балерински фустанчиња со кои само ќе се вртам и ќе се вртам и ќе се вртам и ќе се вртам. Добро. Их, ти се престани да сонуваш со отворени очи, Маја. Јас ти подготвив едно музичко изненадување. Ајде да слушам. Бидејќи толку многу сакаш балериди, јас на сцената ќе покарам една мала балерина со име Илјана Мацанковска, која баш денес ќе ни ја испе песничката со наслов Балерина. Илјана Мацанковска и песничката Балерина. Чињата, другарчињата и преградките. Ху-ја! Ха! Ху-ва! Заги, зошто вриштиш како мачка? Каква мачка, Маја? Не гледаш дека тренирам карате, имам и бел појас. Тренираш што? Карате. Дали има некој каратист или каратистка во публика? Епа,
ај да не го навредиме Заги, ама мора да му кажеме дека ова баш и не личи на некое карате, и затоа јас најдобро ќе биде да ја повикам нашата Леона Лиловска на сцената, па таа да ни покаже што е тоа карате. Таа е спремна за надпревар во кина и ги знае сите можни кати, а и песничка ќе ни пее Заги со ист наслов. Одвај чекам да ја слушам Леона и песничката «Карате». Од Сидо фестивал, од каратистки, од принцези, од балерини, од девојки со стил. Многу сум горда на нашите девојчиња. Ова се опасни каратисти, внимавај. Сега, Заги, морам да ти кажам дека преге, кога ми ја постави гатанката за мајката, баш си помислив дека е прекрасно што оваа година на нашиот фестивал има две песнички за мајката, и тоа замислете, на два различни јазици. Сега ќе ја чуеме песничката «Мајка» од нашата гостинка од Србија, Мина Бачаревик. Епа, едвај чекам да ја слушам песничката за најмилото, најнежното, најсилното, најсаканото битие на светот мајката. Мина Бачаревич и «Мајка». Je ikona nežnog lica, majka je smerna, brižna svetica, majka je sunce što večno sija,
На нашата Мина. Аплоз за нашата гостинка од Србија. Маја, дали знаеш што е најубавиот лек за душата? Па има повеќе работи кои ми паѓаат на памет, но не знам кога јас сум многу среќна или многу тажна, сакам да слушам музика. Точен одговор. Другари, дали вие мислите дека музиката лекува? Да, точно. Во светот на музиката се кријат многу, многу, многу емоции. И за светот на музиката денес ке ни пее Ана Ванчевска. Заги, сакам да ти кажам и тебе, но и на нашите другарчиња, дека Ана е сидот звездичка која 7 пати има настапувано на нашиот фестивал, а јас се сеќавам кога прв пат стоеше на нашата сцена. Таа беше најмалиот сидо учесник со само 5 години и пееше песничка со наслов Тенисерка. Ана порасна во една прекрасна мала дама која преубаво пее, но оваа година таа настапува на нашиот фестивал за последен пат. Наредно таа ќе ги освојува тинејџерските фестивали и големите музички сцени, а јас едва и чекам да и се радуваме и да се фалиме дека кога била мала настапувала заедно со нас. Затоа имам чест да ја поканам Ана Ванчевска да ни ја испее песната со наслов Во светот на музиката. Thank you.
да ја поддржи нашата звездичка Ана. Е па аплауз за нејзиниот последен настап на Сидо. Полека, полека, внимавајте. Колку љубов има тука. Другари, завршивме со гушкање. Бидејќи тука не ни е крајот на фестивалот. Ајде сите на место, брзо. Добро, ќе почекаме уште малку. Аплауз за Ана. Иако Ана ја пееше последната песничка за вечерва, тука не е крајот и затоа сакам да ве прашам. Дали беше убаво? Да. Ајде, Заги, ти прашај нешто. Дали убаво певме? Дали се забавувавме? Дали убаво танцувавме? Епа, ништо од ова не би било исто да не беа нашите спонзори, кои уште еднаш морам да ги поздравам, а тоа се Министерството за култура и Општина Битола, генералните спонзори Млекара Здравје Радово, Есен Осигурителен Брокер и Пелистерка, останатите спонзори на фестивалот IW Connect, СН Финансиско Друштво, како и помагателите на фестивалот, кои оваа година се запишуваат како Киро Дандаро, Мултимедија Адвертайзинг Хаус, до 5 Заштитно Друштво за производи услуги, Офис Стор Битола и Народен Театар Битола. Медиумски покровител на нашиот фестивал е Тера Телевизија, и ако ви се допадна нашиот фестивал, се ова што се случуваше вечерва на оваа сцена, ќе можете да го гледате на телевизија. И аз би сакала да се заблагодарам на сите Сидо звездички, на нашето прекрасно Сидо хорче и на нашите танчери и танчерки од танцовите клубови Step Up и Expose. Но имам едно изненадување за сите, па дури и за Заги. Дали сакате изненадувања? Денес на нашиот фестивал имаме еден гостин. Тој е познат по пејач кој, верувале или не, својата прва песна во животот ја испеа точно на нашиот фестивал во далечната 1994 година, кога имаше само 8 години, а песничката се викаше Ема. Од тогаш има настапувано на многу сцени, многу фестивали, има освојувано многу награди и знаеш што, Заги? Што? Морам да се пофалам. Што? Па мене ми е брат. Па јас на вистина не знаев дека ти е брат и многу ми е чест што ќе биде тука со нас. И токму што тој ќе пее во чест за најдобрите Сидо звездички од 2022 година. На сцената го поканувам Димитар Андоновски да запее за сите нас во публиката и за нашите Сидо звездички. А вие останете со нас до крај. Добро вечер, другари. Дали сме добри? Браво. Дали може со еден голем аплауз да ги поздравиме сите Сидо звездички кои што настапија оваа вечер? Ама најгласно, може? Браво. А сега да ви отпеам и јас една песна, што се вика Само тоа го можеш ти. Може да станеме и да играме и да пееме заедно. Ајде. Ко зборуваш, но брзо ти се менуваш. Толку непредвидлива, стварно ме полудуваш. Кога не ме разбираш, и само тоа го можеш ти. Денес си една, утре друга, па те мразам, па те љубам. Само тоа го можеш ти, само тоа го можеш ти. Сакаш тоа што го немаш, само тоа.
se razberam. Ako ne mi zboruvaš, ja ne možam misli da ti čitam, ni tu da te promenam, samo to ako možeš ti. Što nisi ista kako drugi te, što treba da se boram ja za tebe, samo toga možeš ti. Danas jedna, utra druga, pa te mrazam, pa te ljubam, samo toga možeš ti. Samo toga možeš ti. Danas zoriš, utra begaš, gostakaš to što go nemaš, samo toga možeš. Каде сте тргнале, па се уште не ги прогласивме победниците? Знаете дека Сидо прогласува победници? Ајде да видиме сега, дали сме спремни да прогласиме победник? Ете така. Тогаш на сцената ги поканувам сите Сидо звездички и ќе одбериме победник. Ана Бучуковска, Елена Петревска, Бјанка Митревска, Симона и Ведрана Лазаревски, Тамара Шерденков, Мила Печиновска, Киријана и Ведран Геровски, Ања Спасевска, Сара Јошевска, Симона Кузмановска, Дарија Шерденков, Кристијана Страхилова Горнишка, Николај Илиевски, Јована Ристановска, Марија Кушовска, Илијана Мацанковска, Леона Алиловска, Нина Бачаревиќ и Ана Ванчевска. Ајде аплауз за нашите Сидо звезди! Ајде сега да ве прашам, што мислите, кој од нашите 19 звездички е победник на нашиот фестивал? Јас! Јас! Леле, Заги! Ама јас пеев со сите на целиот глас, затоа сум јас. Заги, може да ти кажам нешто? Што? Нашиот фестивал е најглавен и најславен, знаеш зошто? Зошто? Затоа што сите сме победници на најубавиот детски фестивал. Сидо! Сите наши Сидо звездички ќе добијат награда, бидејќи најубаво пеат, најубаво танцуваат и имаат храброст да настапуваат пред преполна сала. Ајде со еден аплауз да им ги доделиме наградите. Уште малку трпение. Ајде, Заги, почнувај да делиш награди. Другари, ви посакувам да бидете насмеани, умни, да учите многу, да ги слушате нашите Сидо песнички, затоа што еден ден можете да станете популарни како нашиот Димитар Андоновски. А доколку ви се допадна нашиот фестивал, наесен да се пријавите на аудиција за Сидо, па следната година и вие да станете наши Сидо звездички. Може? Другарки, драги родители, баби, дедовци, детки, ви благодариме што бевте дел од нашето Сидо 2022 и здрави и живи да се сретнеме идната година во преполната сала на Центарот за култура. А сега рацете горе да ја запееме нашата Сидо химна. Ги поканувам сите учесници на Сидо да дојдат на нашата сцена.